Почитувани земјоделци, каде се субвенциите за земјоделците, неисплатени се още за 2013 година, ако е толку силна определбата на оваа власт на Никола Груевски за земјоделството? Срамно е објаснувањето на Груевски дека токму за субвенциите имало процедурални и технички причини, поради што тие останале неисплатени. Требаше да се слушнат најави за протести со кои земјоделците ќе си ги бараат законските права за наводно посветената власт и Груевски да мора да најави исплата на заостанатите субвенции за претходните години и најава за исплата на субвенциите за житните култури за 2014 година. Така не се планира производство и ова не е никаква посветеност. Почитта на земјоделскиот труд, значи редовно субвенционирање. Само така земјоделецот може да го планира своето производство. Еве ги разликите од планираното до реализираното. Ги има овде на оваа табела. По 2013 година земјоделците добиле 40 милиони евра помалку од тоа што било почетно планирано. Од 2010 до 2013 година во просек земјоделците добивале над 30 милиони евра помалку од тоа што било планирано во буџетот на Република Македонија. Сите овие податоци стојат во завршните сметки на буџетот на Република Македонија и во службени вестници на Република Македонија. Или за 4 години од 2010 до 2013 година до земјоделците не стигнале 140 милиони евра или во просек 30% од парите што законски им следуваат. Така е прескокнат еден цел едногодишен земјоделски буџет. Почитувани земјоделци, субвенциите не се милостина на власта на Никола Груевски, како што таа сака сето тоа да го представи. Субвенциите законски им следуваат на земјоделците и тие законски имаат право да ги добиваат навреме. Сега Никола Груевски нека им одговори на луѓето кои по полињата го оставаат својот тежок и макотрпен труд. Каде оделе нивните пари? Зошто сите милиони за фонтани и тркала биле поважни од нивната земјоделска пот? Благодарам.